Прва точка на дневниот ред на 54-тата седница на Советот на општина Виница, закажана за 25 август, ќе биде кварталниот извештај за извршување на буџетот на општина Виница за извештајниот период од 1.1.2017 до 30.6.2017 година, втор квартал. Советниците ќе ги разгледаат и кварталните извештаи за достасани ненамирени обврски на општина Виница од 1 јануари 2017 година до 30 јуни 2017 година и за промените на состојбата во секое задолжување на општините и јавните претпријатија основани од општините. На дневен ред пред советниците се и предлог буџетот за изменување и дополнување на буџетот на општина Виница за 2017 година, ребаланс на буџетот, годишниот извештај за работата на Основното училиште Славчо Стојменски за учебната 2016-2017 година, годишен извештај за работата на Основното училиште Кочо Рацин од Блатец и на Основното училиште Никола Парапунов од Драгобраште во учебната 2016-2017 година. Потоа информацијата за распределба на средства за лица приматели на социјална парична помош на територијата на општина Виница за временски период од 1 јануари до 31 јули 2017 година. Барањето од јавното претпријатие Солидарност за донесување на одлука за определување на заштитни зони околу Тиролски зафат на Градечка река за водоснабдување на град Виница и извештајот за здравствена безбедност на водата во село Пеклани, село Градец, Драгобраште, Трсино, Трстија и село Крушево. И за 54-тата седница на Советот се предвидени советнички прашања од интерес за граѓаните.